Лицата со инвалидитет треба да имаат исти можности за вработување како и останатите. Само со развивање на општествената одговорност и подигнување на свеста кај приватниот сектор, на овие лица со хендикеп може да им се пружи еднаква вклученост на пазарот на трудот. Ситуацијата во Македонија не е совршена, но сепак се движи во позитивна насока. Во Република Македонија работите се движат во позитивен правец. Ако до пред некоја година беше табу да се говори за вклучување на лица со инвалидност во работните процеси во државните и приватните фирми, денеска веќе тоа не е табу. Законските измени за заштита од дискриминација ја подобриле позицијата на инвалидизираните лица, но според нив, отворање на работни места во јавната администрација е само една од можностите кои можат да се применат за да се унапреди ситуацијата. Има уште многу можности сето ова да се унапреди. Системот на заштитни друштва, значи, шелтер компании, така наречени, треба да се надмине и треба да се, во суштина, да се отвори најголемиот работодавач во државава, а тоа е јавната администрација. Во моментов во Македонија 8000 лица со хендикеп се вработени во околу 400 заштитни друштва. Според Ристовски, тие се добар модел за вработување на лицата со посебни потреби.